Во јужните оградници на Превојот Ѓуриште езистираат околу 5-6 села. Едни селани мака мачат како да ја ожнијат жетвата, како да го оберат тутунот, а селаните од селото Преот, кој што се наоѓа 15 км далечено од Свети Николе и 30 км од Скопје, мака мачат како да залеат вода за пиење, а бога ми вода за мијење. Ова е последниот жиран во овој регион, каде што селаните вода влечат, еве, олку може да се залее. Тоа е што се вели. Еве, перам тефиси, чиста, вода нјаме. Па идеме тука на джадата да периме. Би треба најмалку до 300 кила вода ќе треба денеска да си завршиш дома работите. Со трактор си носиме, со цистерни и така. Се вратив село, 6 години. И тука живееме и мислемо да живееме док можемо. Пари нема. Да, и така се мачемо. Децата не ни работат. Избркан работа. И ние ги подржаваме колку можемо со нашата пензија и така. Колку кози имаш? Кози ја ги намали, ги направи за година 2, 3, 4, лани направи 7 канти сирење. Ама има еден трговец од Грк у Скопје и он газ имаше и сирењето и урзата, значи специјално. Која цена? То, тако 150, 180 динара кога се пазаремо, да ти кажем. Така. А колку урза вадеше да речеме? Па лани направи го 7 канти. Сета ја даде? Даде во Велесник од 2-3, една у Свети Николе, една у Скопје однесо. Куќата што имавте беше? Куќата беше на нула, ама сега ќе видите како е нова. Тогашни пари, 3-4 евро давахме да се ја направиме. И мореше да купиме трактор, си купивме трактор пред 5 години. Трактор беше 4000 евро на кредит за некого малку, за мене многу. Овдека сам живееш? Сам. Месечно на пут идам у Свети Николе, земам се што ми треба. Дури годишно зијам. Зијам шетер, две вреќи, соз и со зијам две вреќи. Се што ми треба за цела година цаком пако. Нич мака нема од град што сум вратен овдека. И ја и жената исто. Овдека не е по-добро. Само што немамо вода, услови за живење, е тоа мака имамо. Водата уносам со трактор стално. Ќе товару вода да наполнам, за да не стука за перење, за мијење, за пиење, за све. Еве се обидо да наполнам некоја капка вода што се вика и да ја помогнам на ова домаќинка овдека од ова село да си го испери тепикот што се вели, за да биде почист и поарен. Добар ден.